Почитувани граѓани, во изминатите речиси три недели посетивме огромен број општини и населени места. Со илјадници од вас разговаравме на повеќе теми, ги промовиравме придобивките од концептот што води напред кон сигурна и стабилна иднина, развој во Европската унија и НАТО. Водевме позитивна, принципиелна и достоинствена кампања каква што и доликува на една одговорна и демократска партија и вистински сериозен кандидат за претседател на државата. Тоа е препознаено од граѓаните кои даваа масовна поддршка на секој настан, во секој град и секое населено место. Ви благодариме. Почитувани, очекувам и знам вашата силна енергија, вашата масовна поддршка од кампањата ќе се преслика и на избирачките места во недела. На овие избори не бираме само претседател, туку бираме да продолжиме по патот на реформите, на напредокот и интеграцијата во ЕУ и НАТО. Онаму каде што навистина припаѓаме. Тоа ќе го сториме со масовна поддршка за Стево Пендаровски и неговиот концепт што води напред. Другата опција е враќање назад во мрачното минато, во деструкција, уназадување. Затоа, во недела на 21 април, масовно да излезиме, да го искористиме гласачкото право и да гласаме за бројот 3. Да гласаме за Стево и да продолжиме заедно напред.